И тоа утро за Ирена Танчева било вообичаено како секое претходно. Ништо не навестувало дека само неколку часа ја делат од пресвртот што ќе донесе голема тежина во нејзиниот живот. Ирена на 27 април 2017 година заедно со малолетните синови со автомобилот тргнала од Самоилово кон Новосело. Нејзината намера било да ги остави децата во градинка, а таа да се врати дома и да продолжи со секојдневните полски работи. Това утро аз карах децата на градинка и од кај Самоилово на кај Ново село ми пресечеа пато. Дереко мене ида и јас немаше дека да избегам. Оди на 5 метра од мене беше оддалечно и завртех на десната страна. После аз сум унесвестила, не се сеќавам на ништо. И сум удрила. Оттаму после у Скопје сам ме однесе. Прво с Румица, после у Скопје сам однеселе. Таа се сомнева дека поради случувањата од 27 април, кога според нејзините зборови сите операциони сали во клиниките во Скопје биле ставени на готовс, била оставена да чека за операција до наредниот ден. Со тоа, тврди Ирена, дошло до поголемо оштетување, што ја врзало за креветот и за инвалидската количка. И требало одма да ме оперират. А работи на 27 беше баш парламентот, тога кога се тепачките и салите се затвориле. И не се ме оперирале одма. А доктора кажал од почетку треба одма итно на операција да се однесе и не се му однесели на операција. А моите се знаеле дека сам на операција влезен. После се кажале дека другиот ден ќе му прават операција. И дури другиот ден се му правили операција. И оно што се имала крварењето малко, оно се зголемило дупла до другиот ден. А докторот после ми кажа као одах на контроли, другиот доктор што му опериса, оти не му опериса истиот доктор што ме примал, другиот ме опериса, кажа дека ако сам била одма оперисана, за 6 месеца до 1 година најмногу, јас ки сам била на нозе за станина. Кога се разбудите? После 21 ден. У кома сам била 21 ден, а 40 дена бех укарал. 21 ден у кома и така 20 дена бех будна. Надежта за Ирена е руската болница за матични клетки Неуровита. До сега таму имаше 2 третмана со матични клетки, од кои вели дека чувствува разлика. На почетокот, раскажува Танчева, имала многу вртоглавици, а сега не и можела да се придвижува со горниот дел. За завршување на целиот третман на Ирена потребни се уште 7 интервенции. За сега се надева дека ќе ги собере потребните пари за во февруари повторно да патува за Русија. Да, значи има многу подобрување од првиот пат. Првиот пат кога идех, јас не можех ни да стоам, ништо. Сега тај пат кога ме застана на справата, јас си стојах нормално. Не се одмајах, имах повеќе рамнотежа од првиот пат. Првиот пат, ама фана јас право се одмајах. А са тај пат не се одмајах. И сега ми турија 2 дози. Првиот пат ми турија 1, сега 2 дози ми турија. И сега треба вежби, да вежбам и за да покажа резултат. До наредниот пат да покажа резултат. Ги имаш потребните справи како што можам? Да. Имам потребни справи, само точик немам. Ми треба точик на струја за со количката да седам и да вратам. Немам го тај точик, ама го многу скап. 8.000 евра нов да се купа, а така е 3.000 евра. И немам одек да го земам. Да вежбаш? Да. Правиме сега скоро операција некне у неделата. Правиме операција на бешиката. Имах камене, извадија ми ги. Сега една недела треба да одмарам и после да почнем да вежбам. Кога треба да одиш на третата операција и колку пари уште ти се потребни за да... Сега треба у февруари да одам.
8.000 евра ми за тама и 1.000 евра ми пато. 9.000 евра вкупно ми са потребни. Сега за февруари да одам на лекување. И дали ќе е тоа последната? Да. Не, нема да ми е тај последен пат. Има повеќе пати да одам. Отивам за 10 пати клетки направено. Тај ми трет пат, уште 8 ќе ми остане. Да, со тај пат кај ќе одам, уште 7 ќе ми остане. Сега имам уште 8. Да. И паралелно со вежбањето, како досега од овие 2 пати докторите дали гледаат на резултатите? Да. Има подобрување. Има подобрување у кичмата на рамнотејашта. Повеќе седам. И кога застанувам на нозе, немам таа рамнотежа кога чуга имах. Повеќе рамнотежа имам. Кога ќе ме фана за рамото, јас одмајах цела, са не. Са и ластики, тегове, начинувам, не летегам, сама држам се, тегам. Има подобрување многу. На колку време се ставаат? Стават се на 3 месеци. Арама сега отишу тешко се собират средствата, сега ќе ома на 3 месец и после там ќе сме 3 недели, за да може после на 5 месеца да одам. Оти секој 3 месеца не се собират средствата доволно и после 5 месеца. Отворени ли се телефонски? Да, отворени се телефонските линии. Има ли таму пациенти од целиот свет? Да, има од Босна, има од Србија, Бугарија има, од Кина има. И кои се нивните искуства вака, разговарате ли се? Да, од Македонија има многу. Има подобрување и кај нив. И доктору кажа, треба време, значи не бива ние клетките ги ставаме, треба и вежбане многу, за да може тие клетки за да се заврзат. И вика никој вика да не лаже дека одма право вика ќе застанеш на нога. Треба вика време да помине. Дали ќе 1-2 години вика треба вика време да помине. Оти това е вика шо одма вика не си направена, вика тие клетки се изумрани. Сега додека вика тие клетки се обноват, вика ние давам вика клетки вика, ама оно вика одат не с цело тело докато се обноват вика. Тие клетки треба време. Секој слободен миг синовите на Ирена ги поминуваат покрај нивната мајка. Допред скоро од 2 години, нивното секојдневие изгледало поинаку. Ирена, може ли да ми раскажеш за твојот живот пред несреќата? Како изгледаше едно твое секојдневие ден? Јас секој ден по дома, со децата, играх си со нив, карах на работа? Не. Карах ги на градинка секој ден, закарувах и прошетваме се до Ново село, да и прошетам со другарките, со другарчијата, тама кај школото ги карах, играа си. И што им требаше, всичко им беше пружна, арно сега. Нејзината единствена желба е да може повторно да застане на нозе, за да биде покрај синовите, да биде нивна подкрепа и сила. Што најмногу ти недостасува и која ти е најголемата искра што те води за повторно да застанеш? Најголемата искра ми е децата, заради нив најмногу се борам, да можам да застанам на нозе, да барам основните работи аз за школото, да му покажувам, да чинувам. Оти сега он дома со баба му чинува тама нејке со баба му. Тука кај иде кај нас
Тога и ја пише домашно, дома нејке на сила татко му што му покажува нешто, нејке со бабо со дедо му да пише. И заради нек се борам да застанам, најмногу заради нив. Оваа желба засега е само сон на 26-годишната Ирена Танчева, која го сонува заедно со нејзините деца. Дали ќе стане стварност зависи од хуманоста на граѓаните, кои треба да и дадат шанса да го комплетира третманот со матични клетки. Хуманите луѓе може да помогнат на телефонските броеви или со донација на жиросметка.